всечесни отци, преподобни монаси и монахињи, мили наши духовни чеда, во деновите на оваа сеопшта велигденска радост, сакаме најнапред да ги поздравиме новородените и новокрстените младенци со најрадосниот поздрав: Христос воскресе! И да им посакаме телесно и духовно воскреснување во нивниот телесен и духовен развој. Ги поздравуваме и малолетните и возрасните ученици и ги поттикнуваме и поучуваме да бидат послушни на своите родители и учители, кои посебно се грижат за нивниот духовен и физички развој, а не како оние што им ја забранија веронауката, срам да им биде. Како би се формирале тие во наполни физички и духовни зрели личности? Ги поздравуваме студентите и кои што се наоѓаат во екот на нивната физичка и психичка моќ и кондиција и им напоменуваме дека нивните физички и психички и духовни сили и потенцијали да ги исползуваат во акумулирање на што повеќе знаења од областа на науката, економијата, техниката, просветата и така натаму, но истовремено и пред се во духовниот живот, чувајќи се од современите пороци, алкохолот, неморалот, дрогата, криминалот од секаков вид, кои ја разоруваат личноста и го уништуваат нејзиниот живот, телесен и духовен. Младите се најсилниот потенцијал и од нив во најголема мера зависи иднината на државата наша, татковината Македонија, нацијата и црквата, зашто каква младина ќе имаме и таква иднина ќе имаме. Па затоа, подигнете ги горе срцата и не гаснете го духот, посетувајќи ги храмовите и црквите и читајте православна духовна литература. Доколку стамено го носите пламенот на Божиот дух, нема да се исплашиме ниту за вас, ниту за нашата света црква. Ги поздравуваме и младите брачни заедници, од кои зависи биолошкиот и духовниот опстој на татковината и црквата, и ги предупредуваме да се чуваат како од неизгаслив оган, дури и од помислата на чедоморството, абортусот, спречувањето на бременоста и неверството во бракот, на кои крајот им е вечниот оган пеколот, а ги охрабруваме и насочуваме да бидат прекрасни родители на многодетни семејства и одлични воспитувачи на своите деца, зашто семејството е клетка на општеството, а семејната, домашната црква е основа на големата црква, верниците со свештенството собрани околу својот епископ владиката. Нема поголема радост од многодетното семејство, воспитани во верата наша света православна. Ги поздравуваме и средновечните, зашто тие со своите зрели години и со стекнатите искуства на истрајно, чесно и достојно живеење треба да бидат вистински пример на децата и на младите во животот и во делата. Ги поздравуваме и болните, изнемоштените, немоќните и сите оние што се наоѓаат во тешки искушенија, страдања и болести душевни и телесни, сиромаштија и беда, осаменост, напуштеност и отфрленост, знаејќи дека Господ никогаш нема да ни даде поголеми искушенија и страдања отколку што можеме да поднесеме. Затоа да не се жалиме и да не го отфрламе сопствениот крст, преку кои најлесно можеме да се спасиме и да го задобиеме Царството Небесно, вечниот живот. Ги поздравуваме и морално паднатите, грешниците, зашто и тие се чеда Божји. А Господ не сака грешникот да погине, туку сака да се спаси, а пак за еден покаен грешник знаеме дека сите ангели на небесата се радуваат. Најголемата трагедија за морално паднатите, за грешниците е да останат во своите гревови, како свињите кои се валкаат во калта и нечистотијата, или пак да се враќаат на своите поранешни гревови како кучињата на својата блујаница, како што вели Свети Климент Охридскиот чудотворец, патронот на нашата света црква. Туку тие нека се угледаат на можеби и од нив поголемите грешници, кои со своето покаяние и исповед, преобразба, преродба и воскресение станале свети образци, свети примери, како на пример Света Марија Египетска, жената грешница, Свети апостол Павле, Свети Кипријан, Света Таиса, разбојникот на крстот, и нека не очајуваат, зашто нема грев што не може да биде опростен, освен хула на Светиот Дух, а тоа значи противење на вистината, како и самоубиството. Ги поздравуваме добротворите, дарителите, приложниците на светите цркви и манастири, како и одборниците и настојателите на црквите и манастирите, кои со своите прилози и посветеност, грижа, па дури и за поставување на нивните семејства, ги разубавуваат црквите и манастирите, а со тоа им даваат можност на верниците, како и на монасите и монахињите, попредано да се молат и за себе, и за нив, и за сите луѓе. Ги поздравуваме и старците и стариците, и сите во одминати години, да се борат со искушенијата до последен здив по примерот на светиот апостол Павле и праведниот Симеон, кој доживеал 101 година, за да можат да кажат: „Добра битка војувавме и извојувавме, верата ја одржавме, а сега го чекаме венецот што ќе ни го даде Христос“, или како што рекол светиот Симеон: „Сега отпушти го твојот слуга, Владико, во мир, според твоите зборови.“ Ве поздравуваме и вас, кои редовно или повремено доаѓате на богослужбите во црквите, со напомена дека според светите канони, секој оној што три седмици едно по друго неоправдано отсуствувал од литургијата, се само одделил или се само екскомуницирал, односно го напуштил Бога и полека духовно умира. Најпосле ги поздравуваме и сите свештеници, свештеномонаси, монаси и монахињи во од Бога доверените ни епархии Преспанско, Палагониска и Австралиско-Новозеландска, кои ревносно и богопредано ја извршуваа својата пастирска, учителска и подвижничка дејност и се грижат за своите духовни чеда. А малубројните монаси и монахињи непрестајно се молат за спасение свое и на сите луѓе. Дојдете сите верни да се поклониме на Христовото воскресение, зашто преку крстот му дојде радост на светот. Уште еднаш ве поздравуваме, возљубени отци, браќа и сестри, со велигденскиот и најрадосен поздрав: Христос воскресе!